Поздрав, фамилија, јас сум Никик, здоровте во ново видео. Денеска, луѓе, ќе го гледаме пренкот на Маркес што го направив јас, така да му пишав на Инстаграм буквално, така да можете да ме фоловните тука, доколку сакате да ми гледате и голи слики имам таму. Голи слики, а немам голи слики, така да, луѓе, можете брзо да ме фоловните, сабскрајбнете се, да станете вие Никикс фем, така да, зошто а не? Буквално, ајде да видиме во поракиве овде, не можам да го најдам Маркес. Па имат помалце суба. Легенда, иначе светлово намерно го пушти ваму да мават, заш ме изнервира, буквално, ме изнервира, така да, еве го Маркес овде, одиме на најгоре што му сум пишал јас. Ќе видите све, намерно не му напишав дека е пренк ова, затоа што буквално ми беше во типот на глупо, ако ми ги избришит поракиве на Инстаграм, така да, чекајте само да видам само. Океј, му пишам во 7:50. Еј, не си свесен, брат. Јас, ха, зашто, брат? Лол, не ни мислев, идам таму. И тој ми праќа два прашалници, и шта причаш, брат, ми изгледа БРВ, ама брат изгледа сакал да напиши, така, вака, идам таму со мама за една недела, морав да ја вмешам мама, пошто сам да одам, сигурно нема да ми вервит, така да јас реков, мора ти мајка ми да ја вмешам, иначе наскоро и видео со нејзе, така да, идам таму со мама за една недела, морав да ја вмешам и мајка ми, иначе со мајка ми идат наскоро и видео, така да, во Куманово ли ми пиши тој. Да, оу, демек хајпнат едно друго. Ала, тоа е тоа, се надевам ќе се видиме. Овде видов дека ми имат повервано, така да, да, брат, сигурно, на два дена идам. Морав да му речам на два дена, пошто на еден ден, као, немаме време едноставно да се видиме и тоа е тоа. Така, е па сигурно ќе се видиме. Јас му пишам, брат, мора, брат, ќе снимаме неш. Да, да, брат, ама јас сега во моментов го снимам пренков. Реши го. Така, и со Аневски братот ќе се сретниме, ќе грмиме, ми пиши тој. Да, да, брат, мора. Ама не кажувај на никој за ова, да не испадне неш друго. Е па, по ова ме дозна и братов дека едноставно, буквално, го пренкам на некој начин. Така да, абе да не ме пренкаш нешто, ај, ја поздрав за Никик све. Поздрав за Маркес Сквад, како ги викат, појма немам. Не, дека не знам, ама така се правам. Оу, будала. Денес ми кажа и мама нешто, другарка нејзина од овде, демек, се преселила таму, му пишам. Аја вади се, ма пренк е, ми пишит. Јас му викам, не, брат, не е пренк. Ха, ја мислу дека е пренк. Е, па добро и мислиш. Ништо не мислиш, ама ајде. Се сериозно ти кажувам, не мора тако си ме пренкал ти и јас. Ау, некако одеднаш ми пишуваш. Па брат, се хајпнав. И сериозно во тој момент, као во типот ми беше, ај да се хајпнам дека одам таму, дека ќе снимаме неш. Ај, и јас, ај се сретнуваме она ова. Ај, валјда не е пренк. Е, убо, брат, јас му пишам, буквално во типот да го уверам макс дека не е пренк. Ха, кој ден доаѓаш? О, најаче ќе бидит. Ха, да, да. Кој ден доаѓаш, бе, ми пишит. Јас му пишам, не, уште немам земено карти, денове ќе одиме да видиме. Ако, брат, му пиша на Аневски дека доаѓаш. Не, и овде сега во тип, сакаше да ме наместит дека го пренкам. Ме не знам дали да му кажам на повеќево, пошто да не испаднит, не идаме ова она. Ама мајка ми ми рече 90% дека буквално одиме таму. Така, па на мене шо ми пиша? И слушајте се. Па брат, со тебе имам повеќе муабет. Најако, немам нич муабет, ама ајде. Не, се зезам, имам добар муабет со Маркес. Со тебе имам пишано 10 дена, со Аневски два дена, као типот на повеќе сум се пишал со Маркес, така да едноставно да се истам, и сериозно во некој, она, повеќе сум се пишал со Маркес него со Аневски, така да нема тука шо да се крит. Па само му пиши прив, окей, ќе снимаме неш таму? Да, шо сакаш ти? Со затворени очи, што пипнеш, тоа ти купувам. Важи. Ха, сакаш, му пишам, демек као, ај, може, зошто да не. Ха, со што ќе платам бе, а, ми пишит. Буквално немат скршена пара, се зедам, нормално. Да земеш таму неки фрижидер, лол, телевизор. Ха, најако, ха, ха, ха. Ха, ми пишит, се смееме нон-стоп овде. Ќе рокаме пренкови над девојчина во Куманово, ја, ти и Ајман. Кој јас тебе? Ќе рокаме, нормално. Океј. Ха, да, да, најако. Брат, еј, мора, ха, да. Ама не ќе снимаме кај сите исто, брат. Демек, нема да снимаме кај сите исто, затоа што ќе биде глупо кај едни исто да се повтори тоа нон-стоп, така да го одлучив тоа да го кажам. Ако, брат, ти дојди, ќе се договараме на лице место. На лице место, не гледаш некоја глупа идеја, онде ти кажувам. Ха, најак си. Ја може ти и влог да снимам, вие камермани. Па јас браќата ги плаќам, тие не ми се јутубери мене, тие мене ми се буквално камермани, секој втор камерман. Одиме. Ха, ако, јас влог прв пат се сретнувам со Никикс, ха, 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 ха. Јако ќе е многу, брат, абе, не замарајте вие. Да, само ти ли ќе доаѓаш од јутубери? Да, му пишав, само јас. Мама ќе одит кај другаркава, океј, брат. И јас и ти и Ајман се најдиме. Ќе снимаме 24 сати на клупи. Па, брат, уличарско, она нашено. Да, да, еј, као нешто видео, а ние стварно немаме кај да спиеме. Може би за Маркес немам, ама јас како што гледам, овде имам кревет, буквално овде си спием, така да, мене ми е удобно, реално. Има. Као не, добро. Нема да си одам, бога ми, ха-ха. Нема да ме примите дома ви. Сакав да им напишам. Ха, избркани од дома, краљеви МК. Ха, тоа е МКД, брат, јас му пишам. Тоа е то. Бро, ај, браво, ај спомени го Заев, демек пишев. Ха, ај, наредно Груевски, хејт све, бога ми, браво, бога ми нов збор, демек. Не, ние во Охрид го, она, то го зборуваме бога ми, бога ми, бога ми, ама во другиве градови се не знам колку се зборови, така Бог дава неки нови зборови. Братот е звер, нема чо. Ха, еј, УПМ ќе биди најако, нема шо, најако, Пренков ќе е најјак. Така да, е па тоа, брат, за кај сите по две видеа може да снимаме. Ха, ако цел ден снимање. Јас сега му пишам, не бе, јас таму идам и да одморам малце. Ха, ќе одмориш, али тешко, ха, спрдам се. Ха, само ако снимаш пренк, иде одма unsub. Еве, готово, го јадем јас unsubов, готово, буквално. Не бе, брат, играм лол. И сериозно во тој момент, вечерта беше, играв момент, сега чекај. Лол момент играв, па ќе пишам. Во 10:30 сум му пишал, играм лол. Ха, океј, брат, лел, најако, најако ќе биди, нема шо. Да, брат, какви пренкови ќе паѓат? Ко на тебе. Најаки, ама немаме добра камера, УПМ, ЈБГ, јас му пишам. Ал, океј, дружба најбитна. Пред се, дружба најбитна. Така да, така е, бро ми пишал. Тоа би било за то овај пренк. Јас сам ќе му напишам на Маркес. Е па, брат, редно беше да... Е па, брат, редно беше да ти кажам дека е пренк. Та, луѓе, тоа би било то за овај пренк. Му пишав на Маркес дека е пренк, буквално. Лајкнете доколку сакате уште пренкови над јутубери. Јас мислев нешто скроз друго на Маркес да му правам пренк, но испадна ова и задоволен сум како тој ми поверва, задоволен сум колку ми поверва, така да, лајкнете доколку сакате и на следни јутубери, на следен јутубер ќе биде најакиот пренк, јас мислам, во цел овај серијал, цела ова планета. Лол, цела планета, а немам планета. Да, лајкнете, сабскрајбнете, станете Никикс, го имате Маркес долу во дескрипција. Брат, он мислеше дека нема да му вратам. Така, тоа би било тоа и ра па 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 и ра.